Зовем се Ана Стојановски, имам 20 години, студирам на Драмски факултет и доаѓам од Скопје, Македонија. Па ја кога сам била мала, уопште нисам хтела да будам глумица, баш уопште. Јас сам глумица, њен тата е бил глумац. Јас сам изгубила отац кога сам имала она 9 година баш. И то мислим да ми е најтешка ствар што ми се десила. Глумци уче да спознају себе. Оној кој глуми у приватном животу не може да буде добар глумац. О, улазим свесно, да, сам најболја. Ана е најболја сестра на свет. Девојка која е многу комуникативна, дружелюбива. Човек од збор. Сака екстремни спортови. Она е била извиѓач дуго време. Мислам дека нема да бидат проблем бубачките, змиите. Ню можеш да пуштиш било где она ќе да се снаѓе. Скопски асфалт ме е научио. Ме е научио да будем јас, да будем ово што јас сам. Ана е многу шармантна. Позитивна е многу, голем другар, со големо срце и голема душа. Моја Ана, нема мана. Мислам да се страшно бои од Ајкула и од Паук. Многу сага да пие пиво. Воли да пие пиво. Ана воли точно пиво. Зна да буде своја глава. Ана воопшто ништо не може да изнервира. Кади Ана нервозно реагира јако бурно. Не волим нечесни луѓе, то мрзим лицемере скрос. У Survivor-у нема места за негативни особе кои воле да мрче. Не ќе да манипулишам луѓе уопште, али волим да их натерам да мисле што ја хочу. Емотивна сам личност скрос. Мери е флерт, не е баш нека јака страна. Але ја не заводим момче. Они се све заводили мене. Кад се ја заљубим, ако ме плем избраци меѓу првима, то ќе бити затоа што не ќе ми избаци меѓу првима, нема шанси.